Од денес започнува реализацијата на проектот Булевар Партизанска од населбата 8 Ноември до населбата Баби. Самиот проект предвидува и подземно третирање, односно промена на подземната инфраструктура на главни водоводни и канализациони линии кои што поминуваат на самата траса и кои што се азбестно-цементни цевки кои што создаваа проблеми со годините во минатото. Главни водоводни линии кои што исто така ќе бидат заменети за ниска зона, транзитни линии, со што освен сообраќајно ќе се уреди и подземно она кое што со годините наназад создаваше проблеми. Што сѐ предвидува булеварот? Булеварот предвидува четири сообраќајни ленти, велосипедска лента, пешачка лента, разделно зеленило, целосно осветлување на овој потек кој што досега беше неуреден и небезбеден. Целта на булеварот е и развојна, потенцираше Јорданов. Старото нервно одделение кое што времено се користеше за домување на жители, луѓе кои што немаа уредено домување, ќе биде практично овозможено во иднина да биде зона за домување, за изградба на стамбени единици. Веднаш до булеварот Партизанска, Јорданов најави и изградба на мегапарк. На потегот од населбата 8 Ноември до населбата Баби, поврзано со велосипедска пешачката патека покрај река Брегалница, ќе се изгради и еден мегапарк со различни содржини кои што верувам дека ќе биде користен од сите жители на нашиот град. Вкупната вредност на проектот е околу 100 милиони денари.